Добро вечер во најновото издание на Живот со Сил, со целиот респект што го имам кон двете дами кои вечерва на моја огромно задоволство прифатија заеднички да гостуваат во Живот со Сил. Морам да признам дека се двоумев многу како да ја направам најавата, како да ги најавам. Станува збор за две живи легенди, за кои всушност најава и не е потребна, но ајде малку да ве држам во неизвестност. Инаку пред да почнеме со снимањето на Живот со Сил, ми открија дека и двете се во хороскопски знак Овен. Инако едната доаѓа од родена е во Прилеп, а другата е во Битола. Целиот свој работен век и го подарија на песната, сената не ја напуштија ниту во најтешките моменти од својот живот. Тие се нашите бисерни грла, звезди што сјаат повеќе од половина век и после сите успеси во кариерата се уште делуваат толку природно и ненаметливо, а тоа гумеат само најдобрите. Веќе можам, нели, режијата да замолам се да ги видиме во кадар. Двете дами, господи, господја Виолета Томовска и Блага Петревска, добро вечер. Многу ми е драго што ја прифативте поканата да бидете мои вечерашни гостинки. Во знакот на денот на жената 8 март, 7 и 8 се емитува емисијата, па можам да го честитам, нели, празникот на жената. Како вие си го празнувате, како вие си придавате важност на овој ден, светски ден на жената? Јас лично не придавам важност на 8 март и како не го признавам како празник, затоа што жената треба да си направи да ја биде секој ден 8 март. А ние жените тоа го умееме и тоа е во наша моќ да направиме мажот да не почитува, да направиме да не обрнува внимание. Тоа ние треба да си го направиме да не почитува мажот секој ден, не само за 8 март. Али кога сме кај 8 март, мене многу ме асоцира на Прилеп во музичкото училиште, бидејќи бев млада учителка и добивав толку многу цвеќи за 8 март од тие ученици, не можев дома да се однесам тоа, ка секогаш кога ќе се спомни 8 март, тоа ми се допаѓа, али тогаш па и беше некако 8 март се славеше така ептен масовно. Сега мислам дека тоа е поисчезнато, али реков, жената треба да си го направи секој ден 8 март. Како што, например, секој ден треба да изгледате и изгледате, нели, прекрасно. Морам да споделам нешто, ке го кажам, нели, вашето секојдневие како изгледа, меѓутоа морам да кажам дека често знам да ве сретнам во градски парк, каде што се релаксирате. Уживам. Да. Паркот ми е толку релакс, толку сакам да шетам, да се среќавам и сека се навратам исто кај една колешка кога ние многу работевме, и Виолета, и јас, да остаеш толку време на сцената, значи многу работа. И ќе ми кажеш колешката, пошто работа во операта во хорот, и работам тамо, и пеам, и деца, се, и ќе речи, Блага, чекай да видам кај очите, гледа, бледо. Немаш ти крв? Слушай, секоја викенд, или земи си ден месец, да ги гледаш дрвјата, да ги гледаш цветовите, та ми раскажува, ја ја гледам, викам, дали има жена мозок или нема мозок, ја не знам каде ми е главата, што треба да двете деца да ги изгледам, та ми вика да ги гледам дрвата. Е, сега го правам тоа, што тогаш ми кажуваше мојата колешка да го правам. Значи, сега стварно се релаксирам, ги гледам дрвата, која е пораснало, која е процветало и сега уживам во таа убавина. Прекрасно изгледате, во многу добра кондиција сте. Да. Наместо кафејана во парк? Јас кафејана, да. Тоа е лекот, нели? Кафејаната, не знам дали дека толку многу работевме, толку многу бевме со музик исполнети, сега стварно ни треба една помирни води и годирите си го бараат своето. И ни треба еден искрен муабет, една средби со пријателки, што сум немала времена кога сум работела да го правам тоа. Сега тоа ме исполнува многу и јас сум многу среќна. А јас сум среќна што некако вас плотиве во овој состав, нели, сте ми денеска. Прилепчанка и бидолчанка. Ето, така. Добро. Кога последен пат се видовте, господја Виолета, со Блага? Скоро беше, не одамна. Не знам на која, имавме некој настав некаде, нешто беше. Стално се гледаме или се слушаме по телефон. Од време на време на телефон. Ако упатив комплименти дека во супер кондиција, во добра кондиција ве гледам и вас, како вие си го празнувате денот на жената 8 март, колку си придавате важност на тој ден? Па исто како што каже Блага. Ние толку многу работевме на овој голем ден за жените, како си го викаат, нели? Значи не бевме жени. Уште бевме млади многу.
Ние тогаш повеќе мислевме на мајките да го честитаме, или, или на учителките. Но после стапување во брак, се разбира, се чувствувавме како многу други жени возвишено на тој ден. Али јас сум исто така за тоа дека треба секој ден да те почитуваат и да возбракеш, затоа мислам нормално, тоа е взаемен поглед на животот. И многу ми е драго што еве би сакала на сите жени во нашава земја, па и подалеко на светот, да им честитам се на љубаво, многу здравје прво, а после уште многу, многу убави мигови што они си ги посакуваат. Е, многу ми е драго уште еднаш, ова интервју наместо малку поинаку сакам од вообичаените да го почнам, наместо нели од почеток да почнеме од крајот, пред да ве вратам нели низ годините наназад, сакам да видиме каде сме денес. Виолета, во едно интервју од поново време ќе кажете многу работевме, а сега сме присилени да одмараме. Невкусно е сега со сиот багаж позади себе да молам некој да ми организира концерт. Како во животот, така и во професијата сум голем борец, ама некои работи не зависат само од мене. Ова нека биде и прашање и до двете. Која е причината што докажани имење на македонската сцена со кариери кои што траат со децении, во денешно време не успеваат да реализираат голем солистички концерт во собствената земја? Ова е многу големо прашање. Не само за нас двете, воопшто. Јас кога ќе се вратам назад со кои доаени сме работеле на нашата изворна песна, Блага и јас, мислам. И за нив све ова што сега го кажувате вие, ние што замеруваме, исто е за нив. Па, они не, и дури не почувствувале така, таква возвишеност како ние може би покасно што сме почувствувале со Блага, како солисти. И што да кажам за воиднина? Сега, мислам, ние сме од повозрасните генерации, нели? И треба некој друг да мисли за нас. Тоа да го кажете, да, меѓутоа. Нели? Али на тоа никој не се сеќава, такво е времето, ние така си сваќаме. Ние живеевме во едно друго време. Да. Имаше многу забави. Многу бевме зафатени. Тие забави, па да ви кажам, сега концертите можда не се толку интересни колку што беа тие забави интересни, бидејќи тоа беше репертуар од југословенски, грчки, македонски, од сите жанрови. Ние го знаевме репертуарот и публиката знаеше и да се слуша и бавна песна, што сега... Тоа е една од работите кои што ви недостасува може би од тоа време. Кои се други работи кои што ви недостасуваат од минатото? Ништо не ми недостасува. Јас сум среќна што сум живеела во тоа време и што ние сме се дружиле, ние сме со Сарајево соработувале, со Белград, со Лјубљана, сме гостувале на нивните телевизии, не почитувале многу, награди сме добивале и нас не недостасува тоа. Сега е помодерно да се прават концертите и сега младите тоа треба да го прават. Меѓутоа, исто пак ќе кажам, бидејќи спонзорите кај нас немаат пари за македонски пејачи и се послабо се прават концертите. Тоа е проблемот што за концерти што се Да, во тоа време ние, Блага, како што спомна, бевме ексклузивци на продукцијата РТБ. Снимавме за продукцијата РТБ. Многу голем тираж на плочи се продава. Многу беше почитувана македонската песна. Имавме врвни музичари, вулкани, да речем, во својата изведба. Тоа не е ни села Југославија да. Правивме. Потоа пошироко со представници од сите бивши простори интерпретатори и оркестри патувавме по 40 дена низ Европа на пример, 2-3 пати во годината. Тоа не можат денес да го имаат помладиве колеги, нели? Да, и зошто еве јас имам печалот дека зошто младите генерации се срамат од македонскиот фолклор, а многу поатрактивен им е српскиот на пример. Не се срамат, мислам. Еве тоа ги одговарам одма. Ние Баландов 85-та го отворивме, па ние бевме прави звезди. Ние полнивме цели стадиони, дававме концерти. Од Србија доаѓаа да пеат на Баландовскиот фестивал и беа одушевени од нашите гласови, од нашите песни, од нашите композитори, од нашите текстописи. И од 85-та до 95-та
Значи Македонија со Валандов процвета и песната беше на ниво, полневме сали. Е, после тоа почна многу фестивали и тие што пеат и што не пеат да плаќаат, да почна веќе тоа да се друг начин. На друг начин да, да се организира. Како се носи да се новото време, ајде, ке сакам да видиме кај сме со социјалните мрежи. Знам дека госпоѓа Виолет има фан страна на Facebook, вие имате официјален профил на Facebook. Муабетот ми е, зошто на социјалните медиуми, ајде, на профилите на Facebook, ке ги најдете на, кај младите генерации, песните на Синан Сакит наместо на Гоце Николовски, на Шако Полумента наместо на Никола Бадев, на Цеца, песни ке се најдат наместо вашите? Па јас, на пример, имам еден Facebook, меѓутоа тоа е да видам понекога што се случува и како, иначе не многу функционирам. Еве сега пред некој ден да ви кажам една смешка, викам, ми дојде како порака за во септември хуманитарен концерт. Јас викам, па далеко е септември, и викам, тогаш затогаш да ме викнеш, од преспа еден дечко што пее. И тој ми одговара, вика, блага, тоа беше за прошлиот, за септември, што помина. Значи, пораката сега се отворила, помина. Не функционираме, не е се толку така. Иначе, овие младите пејачи ги поставуваат сега песните нивни. И сега, дали Синан Сакич, нормално на кај нас во Македонија, секогаш попочитувана е таа музика, може затоа што е, секогаш туѓото е послатко, нели, не е така, секогаш зборуваме. Можда поинтересно ми е, нас не гледаат, не сретнуваат секој ден, можда не сме интересни, али не мислам дека се срамат. Од друга страна, немаме продукција. Мислам во смисла продукциска куќа, како што имаат во сите други души. Па и оркестри нема, оркестри. И оркестри. Мислам, сите само се фрлиле кога има свадби, мислам. Сите на свадби и некои инцидентни слави, мислам, прослави. Да. Ете тоа. За концерти не можат ни младиве толку да се пофалат. Сега почнаа нешто да прават, концерти или јубилеи. Така да секогаш се најпосетени било од народната, било од забавната музика, кога доаѓаат некој од надвор. Мислам тоа... Секогаш. Нели така? Мислам така. И нема што да се љутиме, мислам. Затоа што немаме менеджери кои се заинтересирани. Сега, јас и Блага сме... Ние сме исполнети, жени. Е, така, тоа се. Ние нашето си го направивме, поставивме песни позади нас. Има да пеат што ќе траат. Еве ги пеат сега. Не треба само некој паметен менаџер за да го изменаџира ова и да направиме еден супер концерт. Блага, во една прилика ќе кажете дека свадбите кои се ги работеле порано биле стопати подобро од подобри свадби од денешните концерти. Па ми го кажав пред малку. Дали се уште ви се јавуваат за такви ангажмани и дали можеби ве побарале да отпеете некоја нумера за првиот свадбен танц? Бака, јас до пред една година ме викаа да пеам на свадбите. И се случи на два пати, оркестрите ни една песна моја не знаат. Јас им дадов да ги научат. Не ги научиле. И јас си реков, повеќе нема да привеќам, затоа што друго е кој си работиш со свој оркестар, или барем не, ти, не е да биде твој, меѓутоа еден-два оркестри кои што соработуваш. Другите оркестри, ај не можам и да ни замерам зашто не ги научиле, за една свадба не ги ужат песните. И од тоа се повлеков малку од свадбите, затоа што немам свој оркестар. Иначе, знам дека би била најубава свадба. Друг момент е, младите се јодат со нивната возраст. Сега изгледа млади пејачи, па тоа е нивно време, па сакат тие да им пеат. Јас сум тоа свесна, сигурно и Виолета свесна. Да. Секој се јоди со својата генерација. Точно е дека некогаш родителите сакаат ние да дојдиме. Имаше една свадба, родителот сака, тој неке. Синот вика, дебек, млади пејачи, добро, еден сад да одиш. Отидов ја еден сад, се створи толку штимок, и после ме моли младиот, зетот, остани до крајот, молим те, остани до крајот. Затоа што... Не треба атмосфера ваква. Тие младите не знаат ние како настапуваме и што... Така да има тука... Дајте ми по некој рефрен, чисто да ја дигнеме атмосферава и на публиката, па сакам после тоа да пуштиме еден дует заеднички на кој што имате гостувано. Прво микрофонот го зема госпоѓа Виолета, па се придружува госпоѓа Блага. Можеме ли нешто да отпееме, барем кратко? Од љубов треба да се живе, ко секој следен момент да е последен. Знам, Господ гледа и одлучува,
Грам срекја, брдо тага се заслужува. Како го доживате гласот сега, кажете ми, а? Сега? Па гласот е исто тоа инструмент кој што не треба да пушиш, треба да си легнуваш на време, не треба да се нервираш, да си широк и да знаеш техника. Пошто јас имав и соло пеене завршено, тоа многу ми помогна во животот, али и овие се фактори многу кои што треба. Добро, позитивна мисла, бе, гледам дека цело време сте позитивни, ширите такви вибрации и тоа е. Па што се, што пееме, позитивни се. Супер, дајте ми сега вие решение, ајде. Од доброто исто така, на прашањето дека на повеќе свадби ме поканиле младенците, и родителите да испеам молитва. Мислам на самиот почеток, да. Дај ми Боже сила небесна, да се кренам, да се извишам, како звезда јас да огреам, химна да му запеам. Нека расте, о Боже, родот убав мој, златен дожд од мудрост долго нека пие, нека биде, о Боже, вечен родот мој, нека е што не смелие. Поздрав до Барбаровски, ова се негови песни. Добро е ке Барбаровски. И до Јоги Барбаровски, најубавиот текст. Луди млади години. Благодарност на Мате Груевски за ова прекрасна песна и сите да се подсетат малку на младоста. Па можат и да запеат со мене заедно. Дури бек мома примама, љубет едно лично момче. Таја љубов не беше вечна, дека бехме непосвршени. Али е, мои луди млади години, летнавте, ама Убави спомени делите од тоа време и после толку време се чувствува таа сплотеност и таа енергија нели меѓу фолк пејачите. Мислам дека по пејачите овде не ја достигна таа сплотеност како фолк пејачите во Македонија. Не знам, јас немам таков впечаток. Мислам младите се дружат, што се јас мислам. Да. Ама мислам дека фолкерите многу повеќе се дружат за разлика од помладите од новите генерации. Добро, може би народната песна повеќе зближува. Народната музика, но апсолутно така, така да.
Е, сега, знам дека во текот на вашата исклучително богата кариера и тоа како сте се соочувала, нели, со животни премдежа, но символично, како и насловот на песната на дуетот на Блага, пеам да не заплачам со Гоце Арнаудов, да. Наместо да плачете, одберете, нели, ке одберете да продолжите да пеете. Виолета, сцената не ја напуштите нито во најтешките моменти од животот во борбата со карциномот. На 38 години ви беше направена билатерална мастектомија, ќе ја подсетиме публиката. Само 2 месеца по отстранувањето на дојките го имате првиот настап, да, а по 4 месеци та се заминале на 45-дневна турнеја во Австралија. Да. И сега, прашањето ми, како успеавте да ги пребродите тие мигови, нели, од сообштување на диагнозата до комплетно рехабилитирање, како ја пребродивте болеста? Кратко да ми кажете. Па јас многу сум зборувала за канцерот на дојка и сега не знам дали на денов да ги да. Мачам жените, него во кратки црти само би кажала да. Дека многу е важна психата во тие мигови, семејството, се разбира контактот со лекарите, да знаеш права слика што све се случува, нели, и да ти го покажат патот како и треба да се однесуваш. Но често пати, мислам, пациентите не се држат на тие програми, да речем, во оној постоперативен период. Оти мислам дека најважен е постоперативниот период. Многу е полесно додека се дојде да се направи операцијата и така. И тука треба сам човек да реши со сопругот, се разбира, заедно. И јас немав никакви проблеми со сопругот, знаеше све што се случува, беше цело време со мене. И за кратко време почнав да примам хемотерапија, тоа беше слаба хемотерапија, што ми даде повод да размислувам што повеќе за исхраната, нели, здраво да се хранам. И најобично така во кратки црти би кажала, размислував како до сега се хранев, па ова ми се случило, дали од храната или што. И промена направив на својата исхрана. Беше летен период, имаше многу производи кај нас убави, мислам, на пазарот. И така да ми се јавуваат од Австралија и ми викаат, вака и вака, треба во ноември да дојдеш во Австралија. Не, викам, може вие не сте чуле, ма јас сум оперирана, викам, примам хемотерапија, како таму ке ја примам хемотерапијата. Но од Лјубљана професорот каде што се оперирав, му пренесов, викам, ме викаат во Австралија да одам. Он вика, па добро ке одиш, кога ке се вратиш, ке примеш хемотерапијата друга. И запна од Австралија да одам, а јас од тука си купив некој перики веќе, отија имав скратено косата, мислев ке ми падне цела коса. Па таму мислам, бидејќи не примав хемотерапија, веќе не ми паѓаше косата. И негде 40 нешто дена останав во Австралија, се вратив назад, продолжив со терапијата. Тука беше семејството околу мене исто, моите пријатели знаеа и од музичарите, и сите колеги знаеа веќе што се случува со мене. Значи, немаше потреба, јас со никој еднаш им кажав и повеќе немаше потреба со никој да зборувам стално за болеста, нели? Кога семејството е се во ред и околу тебе сите пријатели, на публиката тоа не му сметаше, они бараа само за да пеам. Мислам, така да, беше све окей. И им посакувам на сите жени кои ги посоветувам, нели? Да ги посоветувам дека никој не знаеме што не чека во животот. Некој порано, некој покасно ќе се разболи од било која болест да е. Ниједна болест не е добра за организмот. Јас мислам дека да не зборуваме за потешките болести. Така да им посакувам многу добро здравје, на време да се да си го контролира здравјето, за да не дојдат можеби кон мене до овие проблеми. А и понатаму сте активни со вашето здружение?
Па да, работиме од 93-та го формирате. Јас 83-та се оперира, веќе по 10 години се формира Сдруженијето Животна Искра. Работиме на тоа да имаме со лекарите посета из македонските градови, да чујат што е превенцијата, како да постоперативниот период да се грижат, што треба да прават и така натаму. Доста брошурки, само преглед на дојка и така натаму, така да треба да зборуваат за болеста, да не се кријат, ако сакат да успеат. Блага, првиот ваш поголем шок со кој што сте се соочиле, претпоставувам дека е прераната смрт на вашиот сопруг. Што најмногу научивте од тој немил настан? Пред некој ден прочитав, обично така, кога ќе остане жена сама, кирешта, многу силна жена, силна. А другата вика, не, таа е сама. И сите дупки во животот, сите урнатини, гледа да ги замачка, да ги покрие. Тоа е страшно многу тешко. Меѓутоа, важно е што ќе одбереш. Да се сожалуваш, да те жалат сите, или да се бориш. Тоа е многу важно. Јас не можам да заборавам на една режисер наш, жената, појдов мене Валандово, умер режисерот, и таа се тука седат сите музичарите, таа е наведнала главата и им раскажува за смртта и колку е тешко и така, ја доаѓам, а ние треба да пееме. И века, што е проблемов? Па, знаеш, жал, така се, вика, види се. Ние сме дошли тука да пееме и тоа мора да се издржи. Вика, ти си друго. Да, да. Многу ми пајка тешко кога ќе ми кажат така и ќе сретнам многу жени сум сретнала. И тоа постари од мене биле, јас сум останала на 34, јас ќе сретнам се 60. Останав сама и се жали и се... Ја ја гледам. И се чудиш. И се чудам. Затоа што животот е борба. И ти мора да станиш. Ти имаш две деца. Јас таа почнала да пее со рак, а јас после 45 дена пеев во Евгелија. И вика, дали е нормално, пошто јас ги испеам и ќе одам да плачам. И ќе ме осудат дека сум го прежалала. А јас сега сакам да го покажам мојот Павка, бидејќи 38 години. Да го биде повеќе жалот. Е, сега сакам да го покажам. Ајде да се навратиме, да. Сакам да ги погледнеме овие прекрасни фотографии. Еве го мојот маш. И јас тука сме на една прослава. Како? Колку сте убави? Колку бевме срекни. Толку бевме погодени. Мојот маш беше изузетен. Не само маш, да ги имаш сопруг, него човек кој што... Ова прва слика па ми беше како девојка, му ја поклонив него со албумот за секогаш мој Павка. И сега ја извадов од албумот за да ја покажам. Ево пак црно како сум била млада, без ботокси. Браво! Природни. Ево и тука сум. Сеќе ги покажам сиве за после да не бе... Еве и тука. Одлично. Аз бив невеста во розев фустан. Еве тука сме. Пошто била боја некако не ја сакав многу, а розевата многу сакав. Сами го бирав се ова, сами и све. Сама, шије, сама. Купи прво бил материјал, па појдов ке шнедерката, па не мислам бен. Не, сега викам ке купам розев. Само се со шнајдерка, ова ми се моите две деца, синот и керката. Многу не знам дека имам и керка, мислеле дека имам само син, но имам и керка. Тоа се моите деца. Инаку новинарка е по професија. Да. Овде ова љубов ме држеше во тие времења, ова е ботоксот мој. Децата ми беа ботокс, бидејќи беа многу воспитани, многу послушни, многу добри, учеа. И јас, тоа е многу важно. Е, тука сум Коштана. Тука сум со Чедо, а овдека другата е со Прличко. Тука, да покажам сам. Да, можемо иште малко да ги оставиме овие последни од Коштана, да. Да, Коштана беше така една... Оп, оп, падна, добро. Ево и тука. Бев со потемна коса, во така пополна. Ете, тоа бев јас. И реков дека животот е борба и мора да се бориш. И не треба да мислиш на лоши работи, него да викам сум среќен што имам деца. И супер си ги носите годините денеска. Јас сум благодарна.
Благодарам на Бога што сум здрава, тоа е најважно. Во нашите години сега здравјето е богатство. Так. Добро е да шириш пак така позитивна енергија, искуството да го пренесиш на луѓето, на младите, на повозрастните, на понежните кои што можда не се толку јаки, можда природно тоа доаѓа. Некогаш викам, еве ги критикував, ама може толку можат. Јас го благодарам на Бога што имав сила да поминам низ толку турбуленци. Дарю
kota noga, večer vasne pokraj tebe, duša da ti gadi me. Кажете ми, кои се вашите женски ритуали? Вашиот однос кон убавината? Што правите? Па така да значите? Сувовице гледам, да имам помада помрсна. Дали е марка ваква, така и тоа не гледам. Пошто не сум обседната со себе, искрено да кажам. Одам од време на време на козметичар. Меѓутоа, духовно мора да расти секој човек. И духот ја прави убавината, поготово во овие години. Јас не можам да заборавам еднаш, нема фризура, нешто и требаше да дам на концерт, една глумица, викам, леле, немам фризура, каква сум? Вика, Блага, твојата убавина излегува до внатре. То го запамтив. А и самата се уверував, бидејќи кога одевме на концерти, јас, одно басмиќе, секој што Шнајдер, кај сошијам некој фустанче, и не ми беше толку важно како изгледам, него тоа што ќе го дадам. А ја давав песната искрено, искрено се радував, многу бев честна и тоа допираше до публиката. И знаев дека ќе ме прими публиката, ако немам фустанче. Ова го кажам сега, бидејќи битолчанки сте вие многу модерни. И сега една, во Грција дојде една господја стара, вика, толку те сакам. Значи, Блага, во битола, наполни толку, вика, тој пенал. Го кажува на мојот син, на мојата снаа, каква мајка вие имавте. Дојде, вика, се на фустанче, басма, од басма беше. Тоа ми падна, нека било од басма. Не други материјали. Не беше. Али симпатично и имавме успех. Не сакаше народот, па да траеме ние толку години, значи пак сме биле искрени. И таа, ти викаш битолчанка, да, родена сам во Битола, мајка битолчанка, ма татко ми прилепче. Добро, ретко знаат, не крибаш брат ми, не вика, Виолета, не кажува многу дека татко да прилеп. Не, мислам дека... Таму си роден, ете татко како битолчанка. Татко ми прилепче. Меѓутоа, еве, двете особи кои што на вистина сме се посветили и на професијата, и на фамилијата, и со една скромност, и со една... Рекав, јас сте наметливи, меѓутоа, на вистина толку многу вредни и квалитетни. Ајде да одмориме со уште една музичка пауза од госпоѓа Виолета Томовска и ќе се вратиме да ги видиме тие фотографии од кариерата. Македонско девојче, китка шаре, по градина Thank you.
Еве, Виолета, ова е уште еден доказ за вашата професионалност. Се сеќавате ли каде е снимен овој настап и што ви е на раката за каква повреда станува збор? Сега, додека одеше на екранот, на блага и кажу, тоа е всушност во дојран снимено. Mm-hmm. Раката ми беше тука скршена и во гипс бе. Алачки редовно прави за американци и други, мислам, семинари. Странци, семинари. И тоа беше во дојран и ме покани таму да испеам неколку македонски песни, затоа што они ги учат и ги пеат, мислам, таму. Живеат. Добри, македонско девече, дефинитивно една од нашите најпејани песни, препејане на 10 светски јазици. И можеме ли да кажеме дека Јонче Христовски, инспириран од Невенка, која што го славила својот прв роденден, а токму таа Невенка е една од керките на Виолета Домовска. Да. Сакав да кажам тоа, дека тоа покажува колку што зборуваше блага сме се дружеле ние сите. Всушност го славевме првиот роден ден на керката и тука беа Кирил Манчевски, кумоти ни беше, нели, на сватбата. Кирил Манчевски, Кочо Петровски, целиот оркестер, плюс и онче дојде на гости, како битолчани и така, се дружевме многу. И он вика, јас вечерва поклон на Невенка на првиот роден ден ја посветувам оваа песна. И тоа беше, ја сними Јонче, ја снимивме ние за продукцијата РТВ, постепено стануваше доста популярна заради тоа што немаше, мислам, таква песна за девајче во Македонија. И денес све повеќе и повеќе ни светот се пее. Ми е драго што се пее, плюс знам дека за 50-тиот роден ден на керката сними ја испод, па тоа оди на малите екрани и така натаму, мислам. Многу убав спот, па тоа е снимено заедно со Наум и со Гиновска, со голем оркестер. Мислам, знаете што? Разни, треба да имаш разни верзии. И среќа да имаш во животот. Таа имала среќа што со Јонче соработувала. Тогаш сме соработувала. И Ојвардаре македонски, да. Македонско девојче, а тој пошто работел во танец, имал инспирација што да напиши за овој народ македонски, пошто шетал ни светот што сака, така да тие се најиздржани песни напишани негови, затоа што е најблиско до народот. А тоа е среќа. Да. Среќа е нели да, среќа е да бидеш во друштво на вистински луѓе, апсолутно. Тоа е, тоа е што та, јас кога имав 5 години, танец имаше концерт во Битола, се сеќавам. А тетка ми Блага Видец, па пееше и работеше во танец во тоа време. Да. И комплетно целиот ансамбл танец дојде во Битола. И сега како јас растев, кога доаѓа во Битола на концерти, секогаш на концерти присуствував. И така ме запознаа, мислам, веќе Јонче мене многу ме познаваше до тогаш, нели? Додека се роди керката. И веќе заедно работевме, што вика Блага. Уште многу песни ни подари, мислам. Тогаш сите композитори многу песни ни подари. И Блага и јас може да се пофалиме. Дека, дека се растеле и дека се живееле во едно убаво време. Не само тоа, него имавме сите овие песни ни беа поклон и на Блага и мене. Све до сега што пееме, стварно мораме да се заблагодариме на сите наши композитори и текстописци што веруваа во нашата интерпретација. Меѓуто и вие сте го правдале на професионален и вистински начин со сите тие песни. Не, многу сме сакале песната, многу знаја и они што, на кого што да поклонат. Така ли е? Можеме ли сега, ајде, повелете, кажете ми. Зато реков, коцките треба да се средат многу. Да. Во животот многу работи треба да се совпаднат, па да испадне една целина. Така, сме имале двете среќа. Работевме со прекрасни оркестри. Еве, врвни. Можеме оваа фотографија да искоментираме исто. Да. Ајде. Па добро, ова е снимано во Нјујорк. 75-та година. Имавме во Колумбија универзитетот концерт со Сариевски и Кочо Петровски и Александар Пиперков. Ева, овде се насликате и оваа слика таму. И всушност ми ги испратија поклон повеќе вакви слики.
Таму имаше на концертот еден од вторите менеджери по ранг, мислам, во Америка, и ме даја после концертот, ми вика, вие като нано москвини нешто имате боја. И мисля дека ќе останиме, веќе готово во Америка да пееме, да работиме. Викам, не, ние живееме во Македонија и си се враќаме назад во Македонија. Имавте концерт 30 лета со Виолета, да, можем ли да кажеме, ајде, бака да го добро, можеме само да го искоментираме ова? Па да, тоа македонската телевизија за прв пат тоа го направи, тоа беше како некој почеток, да речам, и мислевме дека како што да ги порети на сите други уметници ќе им направи наши, ама некако се стопираја и толку беше, мислам, по доста години. Потоа пак сум направила покасно и други концерти, но сепак ова што сакав јубилеј да биде, ќе видиме, знак прашање дали ќе се оствари. Сега мислам во овие подоцнежни години, вака. Која е ваша замисла? Што би сакала? Што си посакувате? Па добро, што посакувам? Да има некоја завршница на кариерата, ние не можеме цел живот, додека сме живи сега, додека може Блага да пее, додека јас можам да пеам уште, значи треба да направиш концерт, а не да пеам плейбек на концертот, мислам, нели така? Јас не сум за концерт. Пеев се изнапеев. Доста ли беше? Да ви се случи, Ева? Па, од време на време, уште некоја песна може, а може и не. Имам многу песни напишено. Да. Е, го спомнав Јонче Христовски за нејзе, за мене го спомнав Миле Барбаровски, Кочо Петровски. И да, многу песни и други композитори. Кои ми се најдраги песни? Малко е неблагодарно, јас да прашам сега која ви се. Сите ми се убави, мене, јас не можам да одобрам. Сите ми се убави, бидејќи тоа се така бирани песни, толку размислувано, толку обмислено. Ништо не сум зела ако не ми се допаѓа и ако не можам да се најдам во песната. Значи, мене, кога ќе ми речеш што да отпуштиме, која сакаш пушти, ја ме сите се убави. И на вистина се убави, пак ја кажам. Фала му на Господ што имав таа среќа, барем ако изгубив ваму со сопругот, да дополнив со песната, да дополнив со децата, реков што ми беа добри, и тоа е ботоксот. Да. И кога децата ќе израснат и кога ќе се средат, јас сум среќна што и синот и снајата се сакаат, и керката и зетот. И тоа е среќа за луѓето во оваа возраст. Ние сега се радуваме на нашите деца, на внуците. Така да... На нивните успеси. На нивните успеси. Ние сега тоа го сакаме. Ајде да ги поздравиме. Има ли талентирани кои од внуците за пеење? Моите се музикални двете од синот. Од керката не се толку музикални, ама па се учат и многу. Таа има керка и син, а синот има две керки. Едната оди во музичко училиште, другата исто оди музичко, али ова е веќе во средно, а другата е нижо и во Смолетка уште. Кајна се слуша нонстоп музика, класична, забавна, народна, се што е убаво, се слуша. И јас сум... Си повлекува гените. Да, и јас сум исполнета. И со музика, и со тоа што сум го направила, и фала му на Бога. И вие се среќна со богата фамилија, среќна жена? Еве, по широко во семејството имаме многу музичари, пејачи, мислам. Исто што кажува Блага, многу ја сакам јас лично, многу класиката, мислам, и многу сакам да си слушам од време на време, мислам, стварно. Тоа ме исполнува. Исто така започнавме и Блага и јас со забавна музика, не? Да. Да. И тоа го слушаме, мислам, се разбира оно што чувствуваме за нас дека е добро, нели? Како музика не исполнува. Внуката моја од керката Невенка, она слуша многу музика, многу сака, но и пее добро, ама она си во сосем друга струка, мислам. Така да на менеджмент и не отиде по тој пат. Од помалата керка Маја, двете синчина, они сакаат, слушаат музика, али не се по музиката, повеќе се по техниката, како машки и така. Мислам дека
je prekrasno da sakaš muzika, ako ne si interpretator. Tako je to, da, da. Mislim, da posetuvaš koncerti, ako ne si interpretator ili muzičar, ili, znači, da posetuvaš koncerti, da ti ispolnuva za to što promeni ta... Kako bila, ne li sreš obačita da je kao muzika ta... promeni... E lek za duša. Da, se lek za duša. I sreknja sam što celio svoj život site kompozitori što ni podarile pesna, znajle što da ni podarat. Mislim, to je mnogo važno. I prosto da se čudi čovjek dok toliko mnogo godini na saработка со сите нив, на вистина таков избор правеле и во текст и во према годините што ни се некогаш сега да речиме и порано многу љубовни песни спеани, многу песни за мајката и така натаму и така натаму. Мислам сите песни ми се драги мене. Како што рече и Блага, мислам, пре, да. Кога сакаш музиката, ти е некако многу почиста душата, само на убавење мислиш, на никого лошо не му мислиш. И со таков дух сме. Со таков дух. Јас имам неколку подароци, жал ми е што некако сме лимитирани со времето, ке треба во неколку предложенија повторно да ве викнам, затоа што реков дека ова се наши бисерни грла, ке побарам блок реклами и се враќаме за кратко, за да ви испратам со неколку подароци да заокружиме ова 8. мартовска емисија со двете мои дани. А за вакви прекрасни дами, неколку подароци од нашите пријатели. Прво, за тоа што приватно ми откри Блага дека во своето слободно време обожува да чита книги. По едно издание од Исидора Билица, од нашите пријатели Просветно дело, ова е училиште за ангели, за двете дами, за Виолета Томовска и за Блага Петровска, по една книга да си, кога ќе си најдете нели слободно време. Нашите пријатели Витаминка со Атлантис изненадување и ова 8. мартовско пакување, а имајте и по една колекција од производи на Витаминка, затоа што мислат на нашите гости. Уште еднаш ќе се заблагодарам. Можеме да сублимираме пред самиот крај. Здраво живеете, се храните нели здраво, се релаксирате. Без што не би можеле да си го замислите вашето секојдневие, на пример? Без музика? Добро. Без пријатели, без дружба и без прошетка, а и без книга. Не можам. Супер. Многу сакам и многу ми е драго што е Белица, пошто и таа исто поминала ни стежен живот, па ќе научиме нешто и од незе. Така да многу сум срекна па што е добив таа книга. Се поврзате сега со... Да. Со Исидора Белица. Без што не можете да си го замислите да вашето секојдневие? Без музика? Без музика. Без семејството, се разбира, без пријатели, затоа што имаме широк круг на пријатели, што си ги почитуваме, ги сакаме и обратно они. И се разбира дека ми е драго што ја добивам книгата од Исидора, затоа што имам повеќе книги од неја. Ова е, само ја немам баш. Ова е новото издание. Да, новото издание. И посакувам на сите наши, еве бидејќи сме за денот на жената, на сите дами во Републикава, им посакувам се на Игбово, секој миг да си го искористат во годината, заедно и со семејството, и со широк круг на пријатели, да си подадат рака и со други. Јас се ветувам дека многу наскоро ќе ве видиме во едно подолго и пошироко издание, затоа што некако не ве собира во една емисија. Нели? Јас реков, како не викна двете, а не имаме... Еден тон работи да се... Долг живот работи, две километри. Не можеме ово да кажеме во кратко. Виолета, јас вечерашно во шоу ќе го заукрашам со еден ваш цитат, ќе се обидам да го парафразирам и истиот нека биде апел малку повеќе да ги почитуваме вистинските вредности, да се почитуваме нашата песна и нашите доајени. Додека имаат сила во гласот, додека можат да пеат и се што е, се уште е во добра кондиција, не ги тапкајте нашите уметници само по рамо, ангажирајте ги. Така. Да. Се согласуваме. Те, мислам, јас... и Блага се согласува со тоа. Од се срце јас ќе ви посакам да ве служи понатаму добро здравје. И благодарам. Да го слушаат вашиот глас и понатаму.
ќе ви посекам убави денови и да се видиме на концерт и повторна во емисија. Може, нели? Се разбира. Уште еднаш среќен 8 март, бидете такви позитивни, насмејани и нека биде музиката лек за душа. Благо, среќен 8 март и тебе. Благодариме. Честит 8 март. Ке ја поздравам и публиката на Живот со стил. Ние се гледаме точно за 7 дена со нови гости во Живот со стил на телевизија 24. Поздрав!